и еве најеклатантен пример ќе ти кажам да буџетот за судови треба да биде 0,8% од БДП по закон. Никогаш не кај нас во последниве години не надминал 0,4%, пред се они не ни бараат повеќе. Едноставно си ги држат на кајш со ниски средства, да не бидат финансиски независни политичариве и овие на тоа им молчат. Ти излегува и со ова ќе завршам, излегува министерска, не знам како се викаше, за финансии сегашна, мислам дека и потпретседател на ДПМНЕ, и она ти кажува најотворено им вели на новинарско прашање, овие што работат кривично и обвинители имаат 35% додаток за ризик, бидејќи работиш со битанги, со утре Така. да ти се осветат. И зашто не се исплаќаат? Вика, дали они го заслужуваат тоа, вика, да се исплати. Прво, во нормална земја, втора работа, зашто не им се дава 0,8%? Чекајте бе, вика, со 2% доверба како да им даеме? Во ниедна нормална земја, нормално. Франција, Германија, да иде Шведска, то нема ни да си помисли министер тоа да го каже, дека да, законот вели вака, ама ја едноставно знам дека ќе ми ќутите и ништо нема да ми кажете, и едноставно ми се може, ко да е ова не баре популарен квиз, па кога ќе ви рипне популарноста, тогаш ќе ви даеме парите кои што ви се со закон определени. Во ниедна нормална земја, држава и особено нема да доживееш да целокупното судство молчи, Здружение на судии молчи, Здружение на обвинители не постои, молчи, ниеден судија нема храброст да рече, господине, што е со вас, законот е така. И тоа е све што треба да.